5. мај, денот на македонскиот јазик, за прв пат во Тетово ќе се одбележи со свечена академија. Литературниот клуб Кирил Пејчиновиќ од Тетово, како организатор на настанот, ги прави последните подготовки. На манифестацијата ќе се истакне значењето на македонскиот јазик, пошто ќе следи богата културно-уметничка програма. Ќе почнеме со реферат за значењето, историјатот на македонскиот јазик. Потоа ќе има, еве тука позади мене се младите литературни творци, сега во улога на рецитатори, кои што ќе прочитаат песни од најзначајните македонски поети низ времињата, кои што пишувале на современ македонски јазик, почнувајќи од Кочо Рацин, значи Гане Тодоровски, Анте Поповски, Славко Јаневски, Ацо Шопов, кому годинава се одбележува 100 години од неговото раѓање, и Анте Поповски. Одбравме од тие 6 поети по една песна која што ќе ги прочитаат учениците. Ќе настапат и поети од Тетово, членови на литературниот клуб. Славица Давеска-Чировска ќе прочита песна, Перица Саджовски и Ангела Андоновска, значи поети кои што објавиле книги, збирки поезија. И имаме настап на, значи, музички дел, настап на хорот Лале, под раководство на маестро Ивица Зорич, ќе настапи и групата Шербет, и манифестацијата ќе заврши со настапот на културно-уметничкото друштво Кирил Пејчиновиќ од Тејарце. Во програмата предвиден е драмски делови, ќе се представи со еден монолог од македонска драма Владимир Јовановски, членот на драмското студио и што го раководи детска група. Ќе настапат и други членови на драмското студио Тетово со пригодни скечеви така. Целта е да се подигне свеста за значењето и негувањето на белезите на современиот македонски јазик. Ако сакаме да го сочуваме македонскиот јазик, значи со сите негови белези, мора да се работи на подигнување на значењето на македонскиот јазик за македонскиот народ. Ќе завршам статут на Блаже Конески, дека нашиот македонски јазик е нашата татковина. Значи, чувајќи го македонскиот јазик, го чуваме македонскиот народ и ја чуваме нашата татковина Македонија. Свечената академија е закажана за во 19 часот во петок во музеот на Тетовски крај, поранешен дом на Арама. Влезот на настанот е слободен.